Состојбата со коронавирусот во Гостивар со недели е алармантна. Градот се искачи меѓу првите три во државата според бројот на активни случаи. И колку што е сериозна ситуацијата, толку се надлежните олабавени. Последните неколку состаноци на кризните штабови поминуваат без присуство на клучни претставници на институциите. Оти веројатно си терале одмор. Сите институции кои се компетентни за некои делови од справување со пандемијата би требало да се присутни за сите заедно излеземе на крај со ситуацијата во која се наоѓа не само општина Гостивар, него целата држава. За состојбата алармираат инфектолозите. Последниот период, велат, има сѐ повеќе и млади заболени, а мерките за заштита како да не постојат. По кафичиве е преполно, значи се одат без маски, без никакви дистанци, без перење на рацете, без тоа, и тоа е најголем узрок на ова, олку голем број на пациенти што ги имаме во Гостивар. Значи, во почетокот ние бевме меѓу првите што немавме. Сега секој ден 20, 18, 17, значи сѐ тоа. И последно што можам да кажам е тоа што младата популација доста ја зафаќа. Во гостиварското инфективно одделение има згрижено дваесетина пациенти. Доколку состојбата не се стабилизира, просторно и кадровски тешко ќе се одговори на уште поголем наплив на пациенти.